Ево го 1 мај ближе. Што ќе правиме, треба да се организираме, ќе одиме или не одиме, Абе, какво ден е, ти, днес? Што ти е тебе, бе? Абе, какво е прво? Море, ти си диносаурус, тоа е комуњарски празник прво. Што е битно, бе, битно не се работи и ќе одиме негде, што... Цаци, разбираш, не можам, брат, да одам. Бабата не ми е арна, ич на жена ми, мајка и не бива. Дек сакаш да одиме, бе, дека? Што има, бе, ја не те терам да одиме, скари да правиме, па да се усмрдуеме. Уште скари да правиме, скари, најде, дам чера, бе, шо? Ќе отидеме негде странска дестинација да се прошетаме. Шо ако не арна баба, со авион одиме, со авион се враќаме. Абе, ости, бе, со авион. Ама не е час да има, еве, че име, у Израел ќе отидеме, еве. Знаеш колку убави тури има за Израел? Не си свесен, бе. Абе, каков Израел? Море, ќе идеме тамо, не е арна жената, може да умре тамо, шо ќе правам после тамо, разбираш, кога ќе дојде, шо? Па шо сега, ако било така пишано, сега шо да правим тамо? Е, па шо, дека ќе ја носам тамо, разбираш, нема. Слушај, Израел, шо? Ако умре тамо, ќе ја донесеме тука, сега ќе кошта 5000, 6000 евра, може. Евра, од дека пари, бе, разбираш, да, бе. Многу таму ќе ја закопаме, ти Израел, света земја, кој нече да биде таму закопан? Да, закопаме. У Израел 150 евра ти кошта тоа, ништо повеќе да закопаме таму, бе. Ти си ненормален, ти од баш од тие света земја, ти чуја ли си приказката за тамо, разбираш? Шо? Пред 2000 години некој умрел, закопале го и после три дена воскреснал, разбираш? Бре.